Драги мои, добар ден. Време е за петочното издание на Црвена линија и тука во овој последен ден од оваа работна недела ќе ве ставиме пред еден нов предизвик. Времето денес е топло, но кога зборуваме за жешка тема, ова е зашто треба да се подготвите, а се разбира, нашиот телефонски број останува непроменет 023076677. И додека се обидувате да го завртите нашиот телефонски број, бидете уште поподготвени за она што ќе зборуваме денес, а тоа е: културата на диалог во највисоките инстанции е сведена на простачки диалог или најниско ниво досега. Сдруженијето на кочијаши мора да признаеме дека е загрижено од нелојалната конкуренција. Црвена линија ве прашува дали говорницата во парламентот треба да е место во кое се користат зборови за добронамерни пораки или говори, или пак за навреди кои што постојано ги слушаме во последно време. Секако веднаш заследете на Инстаграм, бидејќи во моментот, односно пред веќе неколку часа, оди нашата анкета на која што посакуваме да го дадете својот одговор. Нашето денешно прашање на Инстаграм анкетата гласи вака: дали говорите ги смислуваат сами политичарите или некој им ги пишува? Оно што треба да одговорите, дали сами си ги пишуваат или други им ги пишуваат. А ние секако по рекламите ќе ги објавиме резултатите во однос на вашите одговори. Сега, време е за вас, драги мои, значи она за што зборуваме е, се разбира, на кое ниво е диалогот во собранието, особено и помеѓу политичарите. Добиваме впечаток дека во највисоките инстанции е сведено на простачки диалог или, слободно да кажеме, најниско ниво досега. Па еве, дали сметате дека говорите ги смислуваат сами политичарите или можеби тоа го прави некој друг постојано за нив. Но како и да е, знаете, Црвена линија задолжително се активира доколку се користат нели непригодни зборови со тенденција за навреда, секако говор на образа, а не дај Боже цости. Одиме сега уште еднаш да ве подсетиме дека може да не заследите и на Facebook Црвена линија, а ако не заследите веднаш на Инстаграм, се разбира, таму ни објавена и нашата тема, веднаш кликнете на сторито на Црвена линија, каде што ќе ја видите и денешната анкета која гласи дали говорите ги смислуваат сами или некој им ги пишува. Имате две опции за одговор: сами дека си ги пишуваат, а втората е дека други им ги пишуваат. А сега, додека вас ве подготвувам да го завртите бројот 023076677, еве да ве посетиме зошто одлучивме да имаме ваква тема. Каква беше атмосферата и нивото на комуникација во собрание? Дали приложивте документ пред надлежните органи со кој потврдувате дека сте трајно неспособен затоа што сте трајно неспособен, или лажиравте и со сила се правевте трајно неспособен за да избегнете служење воен рок, односно да си ја браните државата? Оваа група овде, во опозицијата, и претходниот говорник, како нивен предводник, а под наредба на неговиот налогодавач, во последно време имаат голем, и тоа многу голем проблем. Бидејќи се лопови, криминалци, неработници, насилници. Така звучеше дискусијата, или подобро да речам дуелот во собранието. Сега е време да го слушаме и првиот гледач во Црвена линија. Добар ден. Да, добар ден. Вие сте во Црвена линија. Прво прашање до вас: дали говорницата во парламентот треба да е место кое се користи за добронамерни пораки и говори или пак за навреди? За добронамерни говори, а не за навреди. Дали сметате дека вака треба да изгледа диалог во собранието? Не. Прво и основно ќе ви кажам, јас 15 години работам таму, обезбедување во собранието, ова никогаш вакво не се случувало. До 2005 година работев таму, ова чудо никој не го видел. Ова е срамно за еден човек, пуковник, кој завршил академија. Таа пази голема институција, академија да завршиш, голема дисциплина треба да имаш. А со вакви ниски
govori, ovo je sramota za nego, ne za mene. Sramota je što lični navredi da se obratite kon не Ковачевски, премиерот, ние треба да имаме поштовање на функцијата премиер, а не кон името Ковачевски. Затоа јас би го поздравил тој господин Драган Ковачки, како подполковник во армија, голем чин е, тоа вие не го знаете ли, јас го знам како изгледа тоа, тој треба да се освести малце што бара и како бара. Кривично треба да одговаря за оддавање на строго службена тајна, оддавање на податоци. Тоа треба подхитно обвинителството и другите институции да се позанимават. Да ве прашам, Иве, да ми дадете одговори на анкетното прашање, дали говорите ги смислуваат сами или некој ги пишува? Да, му ги пишуваат по партиите. Значи други. Благодарам многу. Благодарам многу, продолжете да не гледате. Одрежам јавува дека имаме нов гледач, веднаш ќе ве вклучам, значи зборуваме воопшто за диалогот кој што го слушаме и говорите на политичарите, тоа не само во собранието, туку и во други институции, односно на високи институции, каде што на вистина еве ние во црвена линија не дозволуваме на вистина таков речник, што значи време да слушнеме што ќе каже новиот гледач. Добар ден. Добар ден. Вие сте во црвена линија, па еве, што ќе кажете за диалогот? Аз сакам да кажам, овој ќе пишуваат представителите на партиите. Овој господинот премиер, се му е напишано. Од господинот Заев, од нешто не разбира. Се му е напишано и само да прочита. Тоа е. И пишува, а не мислат што прават. Кога гледат македонски отарат, толку јас да кажам, како не ги е срам, како не ги е срам. Садака за пензијата 7%. Па тоа е срамота, ме луѓе. Тоа е срамота. Тоа е гревота, ме. Тоа е гревота, луѓе. Че одговорите еден ден. Тоа јас не знам, али Македонија и Ценија, кон Македонија нема ништо. Пријатно. Најверојатно гледачот си искористи можност да го каже своето мислење во 36-7 секунди. Добро, имаме гледачи кои што сакаат да бидат покуси. Јас ќе ве префрлам на Твитер со причина, бидејќи ве кога зборуваме за тоа дали сами се ги пишуваат говорите или некој друг, ќе одиме со твитот на Мите Најдов. Која брука човече, изгледа и од СДСМ го, овдека не го читаме таче, среде скандал за неговата трајна неспособност, му го праќаат пишаниот говор од собрание до медиуми, во кој откриваат дека во говорот му напишале кога и каде да насочува раце. Следниот твит е токму тој документ. Еве сега ќе зголемиме за да може да видите како тоа изгледа и објавено е на Твитер. Еве има ознаки, значи вели тука оваа група овде на опозицијата се покажува со рака и помеѓу нас во заграда покажува на десно и тие. Добро. Ајде да видиме што ќе каже нашиот следен гледач кога веќе зборуваме за културата на диалог во највисоките институции. Добар ден. Добар ден, црвена линија, се надевам дека се слушаме. Ајде. Добар ден. Ало. Намалете го тонот на ТВ приемникот, ве молам. Зборувајте преку слушалка, подобро ќе се слушнеме. Добар ден. Добар ден, црвена линија. Нека е на помош верскиот празник, надеж, вера и љубов со мајката Софија за Македонија како христијанска земја и блиска. И овај денешниот ден пред 4 години што седевме дома, сега ќе прошатаме 30 септември. Вака да се разбереме. Културата треба да ја имаш. Генот да е тие култури. Колку да некој те увреди, тука е маштината, македонштината да ти не враќаш. Или па врати, а малу со најкултурни зборови, ова збуката има 31 буква, ама има многу зборови. Ја една реченица би кажал, еден поент, еден совет на тие некултурните, било како, не значи дека па со зборчите увредите има луѓе со мимика, со гест, со непочитување, не кревање рака, поздрав, значи вака.
И ја да кажам, не знам кај го прочитав, але цела вистина имам проверено. Кажи 10 реченици, било кој, спремај си ја бесилката. Значи, мораш во тие 10 реченици да увредиш некако, не си, значи, вака сега, ги поздравува емисијата, вие сте си арми, без разлика која политика е на... Внимавајте на тајмерот, 90 секунди е за секој гледач кој што се вклучува. Големо благодарам до вас што искористивте можноста да го кажете вашето мислење. Веднаш преминуваме на нов гледач. Добар ден. Ало. Секој добро, вие сте во црвена линија. Па Добар ден. Како ќе... Јас слабо ве слушам, не знам вие дали ме слушате. Па Иве, гледате објавено, дали говорницата во парламентот... Овде е Баба Роска од село Орман. Како сте ми, Баба Роска? Најверојатно нема слуша Баба Роска, но Иве, кажете на темата. Јас многу фино сум со вас, среќна сум. Драго ми е. Не правите разумно да си разговараме, фино ми е со вас, многу. Драго ни е. Сега да кажам, а мене ми се чини дека на овој Ковачевски му пишуват што да каже. Па како него беше срам бре да каже така нешто, да си изразе. Ама што да очекуваме од него? Кога војска не ќе да служе, па не е способен да води држава, бре. Зашто вака прават, бре? Зашто Баба Роска и другите политичари зборуваат понекогаш со погрдни зборови. Срамота ова што прават. Нега му го пишува, а тој не знае да каже ништо, бре. Како врзане у устата, срамота, Безнаведливи зборови ве молам. Војник не ќе да иде да служи, а сега Македонија ќе ја воде. Па до каде ќе наведе у некој тунел ќе рахне? А другите политичари исто што користат погрдни зборови во диалогот. Дајде Македонија, оставете сите на нога, бе, дајде истераме во ѓубре од парламентот, не само од парламентот, да ги истераме и од државата да ги нема. Не може затвор да ги тураме. Ќе ги ранеме и понатака. Само да се истерат од државата и готово. Благодарам многу, Баба Роска. Секако бидете во добро расположение, останете да не гледате до крај, бидејќи ќе вклучиме и нов гледач и ќе ве потсетам дека можете да коментирате, лекнувате и шернувате секако и на Facebook страницата, а она што е важно дека нашата тема се објавува и на профилот на телевизија Телма на Facebook, така да и таму имаме многу гледачи кои што коментираат на нашите теми. Ќе ве потсетам дека денеска дискусијата е во насока на културата на диалог која што ја гледаме во највисоките инстанци, па да видиме што ќе каже новиот гледач. Со оглед на тоа што во последно време навистина слушаме интензивни диалози во високите институции, тоа со многу погрдни зборови. Добар ден. Добар ден. Секој добро, вие сте во црвена линија. Поздрав до вас. Голем поздрав и до вас секако. Па еве, на почеток сметате ли дека говорите ги смислуваат сами политичарите или им ги пишуваат други? На голем дел им ги пишуваат, многу мал дел од политичарите ги смислуваат сами. Значи има и што ги смислуваат сами, но тие се многу мал број. А и на вашата тема денес, значи парламентот отсликува демократијата во едно општество, така да жално пратениците со такви погрдни зборови да ги употребуваат во собранието, каде што треба да се носат закони во една држава, а не да има навреди кон одредени личности, односно премиер и така натаму. И сега имам едно друго прашање, може и вие да го поставите како тема, кој од претходните премиери служел војска? Исто мислам дека и тој бегалецот од Будимпешта, дека нема отслужено воен рок, а и други министри кои што беа во владата и тие немаат отслужено воен рок. Имаше едно време на беби влада, каде што директно од факултет, прво работно место им беше министер. Така да...
Внимавајте на тајмерот, драго ни е што земавте удел во ова издание на Црвена линија. Продолжете да не следите и секако обидете се повторно. Ако се чувствувате нели недоречени, недоискажани, тука сме во нашето време трајање на ова издание. Ке потсетам дека и можете да коментирате и на нашиот профил на Црвена линија на Facebook и секако заследете го и профилот на телевизија Тилма на Facebook, а таму веќе и имаме коментар кога станува збор за културата на диалог во највисоките инстанции. Сега можеме да го прочитаме и коментарот, значи во објавена ни е нас темата, а коментарот му припаѓа на Туркан Шум, кој што вели во однос на говорите дека сами ги измислуваат. Тоа е негов коментар. Ете, така изгледа Туркан Шум. Се разбира, заследете на Facebook. Задолжително на Инстаграм, ќе потсетам таму во теке нашата анкета на која што бараме ваш одговор. Прашањето е дали говорите ги смислуваат сами или некој им ги пишува. Тоа е анкетното прашање, а она за што зборуваме денес е за културата на диалог во највисоките институции. Нов гледач во Црвена линија, добар ден. Се надевам дека се слушаме, јас ќе речам уште еднаш, добар ден, вие сте во Црвена линија. Ало, добар ден. Одлично ве слушам, тоа ме радува. Видите, јас мислам дека говорите им ги пишуваат некои од помладата генерација, бидејќи кажувајќи ги говорите во собрание, кои повозрастни пратеници глумат дека имаат амнезија или склероза. Затоа што кога ги не памтат некои работи. И сега искача, срамота е да возрастни луѓе, академски граѓани, не знаат што се случило пред 5-6 години или 10 години. Еве, речеме, ќе земеме околу тоа, кога дошли и предавниците, све комплет. Кога некого го напаѓате дека е дезертер, треба да водите сметка дека пола бивше раководство од високи функции ви ги чуваат странски разузнавачки служби. И сега вие тоа го заборавате, а некого му викате не, ти си дезертер. Ама ти ако си бил патриот, па зашто си дозволил пора и голем патриот во партијата, а си дозволил пола раководство од бившата власт да ти го чува странски разузнавачки служби? Па тогаш што си работел? А си работел во армијата, сакам да го прашаме, лично Ковачки. Како може пола партија му е од високите структури од ингеренции на странски служби, ги чува во Турција, во Грција, во Маđарска, а тој овдека ми глуми патриотизам. Па што работел кога бил овдека? Ајде го оправдувате ли диалогот кој што го слушаме во повеќе високи институции, не само во собранието? Да, околу енергетската криза. Па добро, луѓе, само за еден ден, во 2015 некоја зголеми струјата за 33%, а сега им вика на вие зголемивте струјата 200%. Абе чекайте луѓе, вие се заборавате дека само за еден ден некоја зголеми струјата 33%. Не заборавајте дека тајмерот е 90 секунди. Благодарам што се вклучивте во Црвена линија и веќе потсетам по кој знае кој па тајмерот и не случајно го објавуваме на екранот за да можете да го мерите своето време на излагање. Веднаш вклучувам нов гледач, добар ден. Здраво. Здраво, секој е добро. Видимот, кога го спомнуваш веќе тајмерот, да ти кажам искрено, зрачењето на емисијата ваше во етерот касни со 3 до 5 секунди на сите телевизори, така да тоа е тоа каде што се промошува тајмер. А иначе, што се однесува до ова господа во парламент, тоа све се луѓе без, без карактер, без достоинство и луѓе кои се само грамзиви за власт и за пари, за богатство, ништо повеќе друго не ги интересира. Не ме изненадуваат таквите погрдни изрази што се користат. Претежно погрдните изрази доаѓаат емотивно, кога едниот на другиот мудри нешто што ќе го здобори, ќе го ожеже, и тоа што другиот нема резерва, не го врти другиот образ како што и тој Исус, него му враќа одма со дупла мера и тоа така продолжава, па може и да се А говорите сами ли ги пишуваат или им ги пишуваат? Не, види вака, добар дел од говорите, може би сами они ги смислуваат, ама не знаат да ги состават, па им ги составуваат тука некоја екипа. Вајда, ама кога ќе дојдат емоциите да проработат, тогаш работат шамарите и боксовите, сеќаш не работат више тие говори што ги спремиле.
Имаш и уште нешто да кажам, ама ми избега. Мислата, поздрав, пријатно. Па навреме и ви избега, бидејќи 90 секунди истекоа, но огромно благодарам и вам што се вклучивте во Црвена линија. Време е за нов гледач. Добар ден. Дали се слушаме, Црвена линија? Добар ден и убав ден. Најубав Вам и ден. на вашата екипа. Голем поздрав и до вас. Што е ова темата? Темата е следна. Еве, како го коментирате културата на диалог, како разговараат во високите институции нашите политичари и се добива впечаток дека слушаме простачки диалог, навредливи зборови и така. Па еве, кој ќе биде вашиот коментар? Бидејќи ги следите, нели, верувам. Вака, зар имаме ние култура? Немаме ние култура. Дури во законниот дом ова се случува, се затвараат што се пратениците, па и на улица, па како, вчера некна кога гледа, па тоа е циркуса, тоа не са тие луѓе, интелектуалки, образовани, со големо ниво, доблест, нема никаква култура, нема никаков доблест. И затоа ние тонеме, не сме доволно воспитани ние. Толку извини ако сгреши си пријатно. Ма воопшто не сгрешивте, таман работа. Благодарам еве што искористивте и вашата можност да се вклучите во Црвена линија. Некој гледачи, велам, нивните излагања се покуси. Кој како сака, најважно нели ние внимаваме особено на културата на комуникација во Црвена линија, така да време е да проговориме со вас за културата на диалог и комуникација меѓу политичарите во високите институции. Добар ден. Се надевам дека се слушаме. Вие сте во Црвена линија. Ало? Секој добро, вие сте во Црвена линија. Секој добро, добар ден, убав ден. Најубав ден денеска, како одбележуваме вера, надеж и љубов. Па така, вера, љубов, надеж денеска, да. А како ја коментирате културата на диалог во високите Па институции? види прво од ова на прашање, воопште дали се напишани овие говори. А така говорите кој им ги пишува и дали некој ги пишува? Протоколарно да речеме да излезиш на говорницава, тогаш е напишан говорот или кај се треба со делегации вамутам, али ова е дебата во парламентов и не мислам дека тука е напишано. Тука треба да имаш стварно да си богат со речник, со зборови и да внимаваш што зборуваш. Сега кој на какво ниво е. Премиер е премиер. Значи, неговите зборови имаат поголема тежина отколку пратеникот. Пратеници имаме, сме видели дебати се караат, се псујат и така натака. Ама премиерот треба да внимава повеќе со каков речник се обраќа, дали према пратеникот или према нацијата или према кого било, разбираш? Тоа е, значи, две различни работи. Иначе култура веќе во ова сиромаштија, во овие денешни услови, никој никого не поштуват и да има култура ја избегнува културата затоа што сите луѓе се, значи, разочарани од животот, од ситуацијата и во светот и во државата и така натака. Само да се... Благодарам многу што се вклучивте во ова издание на Црвена линија. Продолжуваме понатаму. До Црвена линија ве дели само еден телефонски број, добро познат на сите оние кои што не следат, 0230766777. Ке подсетам, се уште имате време да најнапред да не заследите на Инстаграм Црвена линија, веднаш да кликнете на нашето стори и тука се разбира да го дадете одговорот на нашето денешно прашање, кој што гласи дали говорите ги смислуваат сами или пак други им ги пишуваат на политичарите. Добар ден. Добар ден. Се надевам дека ќе зборуваме малку погласно да ве слушнам подобро. Вие сте во Црвена линија. Добар ден. Ало, добар ден, дали се слушаме? Да, одлично ве слушам, добре. Повелете. Благодарам, ве поздравувам. Голем поздрав и до вас. И благодарам. Ако овој дуел, односно овој говор од Ковачки, сметаме дека е во парламент и го сметаме за пратеник, ја мислам тоа наликуваше као некоја биртија, не кафана и ресторант, него како во некоја биртија каде што се напиде луѓето и не знаат што говорат. Јас сакам да му пренесам на Ковачки
дека законодавен дом не знае што е. Како што го избркале од Арама, така ќе го избркат и од тој законодавен дом, каде што се презентира пред се културата. Ако некој човек бил болен и не отслужил воен рок, не значи он тој тоа да го кажува. Злобата негова, неговите навредливи зборови, неговата лоша енергија, што ја прикажа во законодавниот дом, не заслужува он да биде пратеник. А ако сака партијата да дојде до власт на тој начин, кукавички начин, да го презентира болниот човек дека е неспособен, тоа не му доликува. А он не го избркале од Арама без разлог. Имало разлог, а разлогот е дека тој е голем кукавица. А дали, се извинувам, дали сами си ги пишуваат говорите или им ги пишуваат друг? Говорите им ги пишуваат. Ние прошлиот мандат имаме еден пратеник во време на ДПМН. 11 години беше. Не знаеше 3 збора. Ке подсетам, внимавајте на тајмерот. Благодарам и до вас што се јавивте и вклучивте во оваа тема на црвена линија. Одиме понатаму на 0230766777, вклучуваме нов гледач. Верувам дека е намален тонот на ТВ приемникот и дека веднаш одлично ќе се слушнеме. Добар ден. Добар ден. Така е, одлично ве слушам. Драго ми е што сте дел од црвена линија, па еве, како ја коментирате културата на диалог во нашите високи институции? Културата е на најниско ниво во парламентот. Така, продолжете. Културата е на најниско ниво, што може да се замисли, значи. Тоа е од култура, од некултурни луѓе, така да речем. А пред се, кога се бира председател и премиер, значи, посебно тие треба да пазат што зборат. Зашто тие, кога се бираат за сите луѓе. И председателот, и премиерот. А тие зборат како председателот, што народот го направи овци, како што премиерот претходен, ако можам да го наречам премиер, живи луѓе ќе јадеше, па еве ви го да речам, ајде што, па не знам што, па овој Ковачевски, тој тотално се исклучи од себе и не знаеше што збори од нервоза. Ако пратеникот збори, тој треба да го остави да збори на негово ниво, а тој е избран за цел народ. Зашто така во кампањите ќе бидем. Благодарам и вам што искористивте можноста да кажете ваше видување во 90 секунди. Ке подсетам, мора да повторувам, 90 секунди. Внимавајте и бројте го времето кога ќе се вклучите со цел да не изгледа дека ве прекинуваме. Не би сакале тоа да изгледа така. Добар ден. Добар ден, црвена линија. Се надевам дека се слушаме, вие сте во црвена линија, се надевам дека е намален и тонот на ТВ приемникот. Знам дека ја сува постојано го повторува, може би повеќе од 10 пати во едно издание на црвена линија, но може би за оние кои што прв пат ТВ ќе се вклучат, тоа е правило, бидејќи тогаш одлично ќе се слушнеме ако зборувате преку слушалка со мене. Добар ден. Секако, добар ден. Одлично ве слушам. Па еве како вие ја коментирате културата на диалог во сите институции и да зборуваме преку слушалка. Така. Прв пат се јавувам во вашата емисија. Драго ми е, се надевам не и последен. Се надевам нема да биде и последен. Во врска со темата, што да кажам? Не сакам да почнам со зборовите кој прв почна. Затоа што 3 дена со ред Ковачки, портпаролот на ВМРО, го бомбардира со непристојни изрази Ковачевски, премиерот. Додуше, тој уште не беше дојден на власт. Па тие почнаа да зборуваат, не беше, или што туку беше прозван за премиер, се обидуваат да го омаловажат. Се обидуваат да кажат дека не бил студент на Харвард, а всушност испадна дека тој е најшколуваниот премиер од сите досега. Студирал во Америка, во меѓувреме, магистрирал, докторирал,
студијски престој имал и на Харвард, и на Оксфорд, во Швајцарија, да не должам на колку многу други универзитети. Но да го оставиме тоа настрана. Оној дуелот на Ковачки, 3 дена го слушаше Ковачевски и не реагираше. Знаете како? Кога ќе пукне жицата, дојде моментот кога Ковачевски му врати се. Зашто Ковачевски никој пат не бил војник, не може да биде дезертер. А Ковачки бил војник и е повеќе од дезертер. Избркан е од војник. Благодарам многу што искористивте можноста и вие да се вклучите, и тоа прв пат и како рековте самите не и последен пат во црвена линија. И сега кога зборуваме за култура на диалог и какви зборови се употребуваат, што ќе подсетам никогаш не се дозволени во црвена линија, не дека само во парламентот. Еве како изгледаше и една седница во град Скопје. Во име на советниците и во своје име, со оглед на тоа што неколку пати се повторува синтагмата рачиња во медот, а се уште трае сезоната на собирање мед, лично проверив, поранешниот директор на водова канализација господин Перински не е пчелар. Прво и основно, ако вие сте провериле за директором дека не е медар, тогаш соодветно сте требале да проверите дека и јас, за разлика од вашиот шпицен градоначалник, не сум хаусмајстор. Ете, тоа е она што можевме го видиме во изминатите денови од седница во град Скопје. Вклучуваме веднаш гледач, темата на црвена линија е културата на диалог во највисоките институции. Што ќе ни каже новиот гледач? Добар ден. Дали се слушаме црвена линија? Се исклучил гледачот. Добро, имајте трпение, секако ова е само што пуштавме инсерти за да ве подсетиме на едни моменти на диалог, особено кога се водат седници, кога гледаме седници во собрание, во град Скопје, и она што сакаме да ве прашаме дали говорницата на парламентот треба да е место на напади, на говор на омраза, на пцости или пак онаму каде што се испраќаат добронамерни пораки и се разбира говори од кои што нели граѓаните ќе може нели да добијат увид во тоа што нудат политичарите. Знаеме и самите дека понекогаш е непријатно да бидеме дел од некоја расправа, особено оној кој што не е вклучен во расправијата, му изгледа непријатно кога соговорниците користат пцости, навреди и секако зборуваат со висок тон. А вие можете секако да се вклучите и на 023-076677 и во времето што останува од црвена линија, секако до рекламите, еве да ни кажете како ја коментирате културата на диалог помеѓу политичарите и тоа во највисоките институции. Добар ден за новиот гледач. Добар ден, црвена линија. Ало, здраво. Здраво, ние одлично ве слушаме, тоест јас се надевам дека и вие нас. И јас ве слушам, свак. Дали прво за војската некој се грижи, дали има пензии за 2001, пошто двајца се скоро пред 2-3 недели од војската убиени што служеле војска на сред пат. Никој не се грижи за нив. Дали Ковачевски се грижи за војската или тој е пуштен да дезертира во Македонија за да ја уништи цела војска што ја бранеше Македонија. Сега ве молам да кажете ми како го коментирате генерално нивото на диалог помеѓу политичарите. Бидејќи слушаме многу навреди, пцости. Да, нивото на диалог е сведено на нула, ама затоа што мислат дека со тоа ниво на разговарање ќе постигнат нешто и дека тие нешто знаат за државните работи, а тие ништо не знаат. Значи треба да се спремиме да разговараме како еден Путин или како руска култура да имаме, ама немам. Значи сме во НАТО, а НАТО разговара така, само со нуклеарни бомби, со немој. А кажете ми дали сметате дека говорите ги пишуваат сами или други им ги пишуваат на политичарите? Не, јас ќе ви кажам дека има умрено војници, значи отепани на среду.
Благодарам многу, цениме што се вклучивте во Црвена линија и еве ќе потсетам дека денешната тема е културата на диалог во високите институции. Тоа значи да се држиме до темата, ве молам, и да видам, да слушнеме генерално и сите ние кој е вашиот став, дали всушност така треба да изгледа диалогот помеѓу политичарите. Добар ден, дали имаме нов гледач? Добро, тогаш ќе одиме онаму каде што се разбира е време да дадете одговор, но исто што сакаме да знаеме, а да не заследите на Инстаграм. Еве уште еднаш ќе ви ја покажам анкетата за денес, дали говорите ги смислуваат сами политичарите или некој им ги пишува. Имате две опции за одговор, едната е сами си ги пишуваат, а другата други им ги пишуваат. Се разбира, можете да коментирате, лајкнувате и на Facebook Црвена линија, а можете и да коментирате на Твитер. Сега, кога сме кај Твитер, еве ќе ви покажам што издвоивме, нешто кога веќе зборуваме за култура на диалог помеѓу политичарите, кога гледаме и следиме седници во собрание, како што видовме, нели, и диалог, како изгледа седница во град Скопје, па еве што сметате вие, дали говорницата во парламентот треба да е место кое што се користи за добронамерни пораки или говори или пак за навреди. Дебата во собрание со зурли, тензии, навреди и пцости меѓу пратениците за францускиот предлог. Значи, ова е нешто што се случуваше 15 јули, што значи оваа пракса продолжува, а секако граѓаните се оние кои што ги следат седниците, па верувам дека имате свој став. Може би некои од граѓаните и оправдуваат, но може би некои и не сметаат дека нивото на диалог треба да биде на повисоко ниво. Ке има ли парични казни за некултурни пратеници? Тоа е едно многу одамна поставено прашање. Еве го издвоивме од Factor.mk, а во продолжение еве ќе потсетиме уште еднаш, бидејќи ова е нешто ново, кога го поставуваме прашањето дали своите говори ги пишуваат политичарите сами или може би имаат цел тим кој што стои зад говорите и ги пишува. Да видиме што ќе ни каже гледачот. Добар ден. Добар ден, вие сте во Црвена линија, секој е добро? Добар ден. Добар ден. Касни нешто говорам. Да ви кажам искрено, прв пат се јавувам во вашава емисија, значи ви гледам, сите програми ги гледам. Така, драго ми е дека се јавувате прв пат. Сега моментално мене што ме интересира. Да, мене ме интересира да дадете тема колку 7% луѓе дали се свесни 100% ни се кација цениве за 2 години, а 7% пензионер сум ја. Јас да имам, да ви кажам, нормално како што треба пензија, нема да гледам, да ви кажам. Имам обрски, јас се уште пензионер сум, ама сакам да си работам, неќам некој да ми дава социјална помош. Ама она што ми се следува не ми го дава. Тоа е многу малку, минимално. Така, ќе разработиме оваа тема, значи забележено, а што ќе кажете на денешната тема? Вака, за оваа тема да ви кажам, само да ви кажам, вака. Значи некој ако зборне нешто за вас, пример, подобро да си почутите, него да му одговарате, ако му одговарате, испаѓате дека се браните, да ви кажем, мислам, моје мислење. Добро, говорите ги пишуваат сами или други им ги пишуваат говорите? Не знам да ви кажам за тоа, не сум толку. Што мислите? Ја мислам, може и да им ги пишуваат нешто сами, нешто им пишуваат, што да ви кажам искрено, не знам. Но доволно што искрено ги искористивте вашите 90 секунди, се вклучивте прв пат во Црвена линија и се надевам нема да биде последен пат. А ќе разгледаме опцијата за она што го предложивте како тема. Јас сега предлагам реклами, да одмориме, одиме подоцна со резултати од анкетата. А по рекламите доаѓа моментот кога ги соопштуваме и резултатите од денешната Инстаграм анкета. Оние кои што не следат на Инстаграм одговорија на прашањето дали говорите ги смислуваат сами политичарите или пак некој им ги пишува. Со 0%
одговорија сами си ги пишуваат, а 100% одговорија други им ги пишуваат. И па така заврши ова денешно издание на Црвена линија. Сега ќе ве припуштам на програмата на Телма телевизија. Ќе ве припуштам и на викендот, кој што верувам ќе ви биде убав, а ние во понеделник во истиот термин со нов предизвик до вас и нова тема. Довидување и секое добро од мене.